Принцези, суперменовци, пчелки, лекари, клоунови беа дел од традиционалната Априлијада, која секоја година се одржува во Штип и во останатите градови во регионот по повод Денот на шегата. Некои од маските заслужуваа внимание, бидејќи беа и рачно изработени со помош на родителите. Јас сум маскирана во самурајка и ме спремаа околу два-три дена. Јас сум Супермен. Убав ли е Денот на шегата? Излажа ли некој? Еве, ќе излажеш ли некој утре? Па, може. И јас сум самурај и мама ми помогна да го направам ова одело. Пчелка! Кој ти ја спреми маската? Мама! Општина Штип, поради дождот кој се најавува за утре, 1 април, денеска ја организираше Априлијадата, на која продефилираа стотици маски. Оваа година исто така ќе доделиме 10 награди од нашите спонзори Андре Компани и Чунга Лунга, односно ќе доделиме вкупно 10 награди за најубавите маски. Од страна на градоначалникот на општина Штип беше формирана трочлена комисија која што парадира помеѓу украсените маски и ќе ги избере најубавите награди. Носители на денешните активности по повод Денот на шегата е Општинското основно училиште Димитар Влахов, а за прв пат се одржа и во паркот Макфест.